din Hristul iubivior, pravoslave narod naš, da Gospodne Gospodo, Сега си кога живо вечни векови. Амин. Иторите, приложбиците, украсителите и дарителите на овој свет храм, да ги спомне Господу во своето царство, сега си кога живо вечни векови. Томче, Пол, Томас, Робин, Хана, Даринка, Томе со фамилијата, Биче со фамилијата, Васко со фамилијата, Ацо со фамилијата, Душко со фамилијата, Христаки, Јорго, Антина, Анастас, Аница, Александар, Томе, Деја, Николче, Душко, Филип, Лилјана, Жаклина, Деби, Наталија, Илија, Илче со фамилијата, Марио со фамилијата, Владуј, Борче, Марија, Елена, Мара, Славко, Славко со фамилијата, Илија со фамилијата, Јонче со фамилијата, Христо, Стерио, Ија, Джими, Стерио, Арети, Лапко, Гордана, Кристина, Наталија, Боче, Јасмина, Михајло, Анастасија, Вера, Миле, Арче, Весна со фамилијата, Јорги, Илија, Десанка, Ане, Кита со фамилијата, Пецо со фамилијата, Дана со фамилијата, Пепи со фамилијата, Баб со фамилијата. Фатио за нашето.
Lenče, za nosem. Tako, odražiš? Yeah. Za nosem. Za nosem, je. Za nosem. She was going to do an exercise. Huh? I didn't want that. She's a little scared. Come on, baby. Come on. No one's going to touch you anymore. No. I'm going to protect you, and Pope is going to protect you. Lucia. Oh, come on, baby. I'm doing videos. You're doing okay. Videos? Yeah. It'll be on Facebook. You'll see it. Our first embarrassing moment. Oh, okay. We forced you. Okay. And Lepche for Moose. Thank you. We take this? Ти Боже, си ти крепки, сияти, безсмертни по нараз.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно, веки веков аминь. Отче наш, сотворивший небеса да святость, имя Твое да приди царствие Твое, да буде воля Твоя, яко на небеси на земли, хлеб наш насущный дашь нам днес, и остави нам долги наши, якуже и мы оставляем должникам нашим, и не веди нас в искушение, избави нас от лукавого. Яко Твое царство и сила и слава на Отца, и Сина и Святой Дух сега секогаш и во вечни векови. Аминь. Рождество Твое, Христе, Боже наш, восия мирови свет, чениците со Твојот пресвет дух и умножи ги во овој дом и во секој наш дом, зашто си свет сега секогаш и во вечни векови. Амин. Во чест и спомена раѓањето Христово, Господ Исусе Христе Боже наш, ти ја принесувам оваа бескрвна жртва, на Твојот бесмртен жртвеник сега секогаш и во вечни векови. Амин. Велико име, велико име, Света Троица, Света Богородица, помагај нас. Велико име, Света Троица, Света Богородица, помагај нас. Велико име, Света Троица, Света Богородица, помагај нас. Сите се молиме за здрави, за спасени на чедата Божи. Христо, Николас, Викторија, Евгенија, Слободанка, Ванга, Сокомилијата. Христе Боже, ши Тебе славата вознесуваме на Отце и Сина и Свети Дух сега секогаш и во вечни векови. Амин.